Почитувани, штаб на СДС сместен во куќата на судиката која го спасила возачот убиец од затвор за дрога. Ова се фотографии од куќа сопственост на таткото на судиката Даниела Алексовска Стојановска, во која е сместен штабот на СДС во Ранковце. Судијата Даниела Алексовска Стојановска, која требало да биде непристрасна и без партиски влијанија, не само што во нејзината кариера била пристрасна и работела по налог на СДС, туку во нејзиниот дом го сместила и општинскиот штаб на СДС во Ранковце. Близината на судиката Даниела Алексовска Стојановска со СДС се гледа не само по нејзините пресуди против ВМРО-ДПМНЕ, туку и по тоа што на истите им отстапила простор за партиски штаб. Очигледна е симпатијата на судиката Алексовска Стојановска кон СДС, што како судија се дрзнала да отстапи простор за партиски штаб во нејзиниот дом. Ова се судиите на СДС заради кои се потребни итни реформи во судството. Одговорност за слепите послушници на СДС во правосудството кои зацрнија цели семејства мора да има.